Со седум куршуми во стомак, синоќа во Скопје е убиен 52-годишниот штипјанец Димитар Чо Ј. Убиството се случило во населбата Аеродром, пред влезот во зградата каде штипјанецот живеел. Истиот веднаш е згрижен, префрлен е во болница. Во моментот кога бил префрлен, бил контактибилен, за жал подоцна им подлегнува на повредите и според првичниот извештај кој што го имаме добиено од болницата, истиот бил погоден со седум куршуми во пределот на стомакот. Нападот се случил околу 20 минути пред полноќ, а одговорните за убиството, местото на настанот експресно го напуштиле и тие за полицијата засега се непознати. Нивниот идентитет, но и мотивите за убиството се предмет на полициска истрага. Чекор поблиску до нив, полицијата треба да ја доведат земените примероци од местото на убиството, кои ќе бидат предмет на форензичка анализа. Од лице место се подигнати траги, кои што се предадени на натамошно вештачење. Исто така се вршат и разговори за утврдување на идентитетот на сторителот, како и на мотивите за извршеното убиство. По наредба на јавното обвинителство, телото на починатиот е предадено на обдукција.